Благодарам, почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, почитувано раководство на Министерството за внатрешни работи, на Бирото за јавна безбедност, драги соработници, почитуван заменик министер, почитувана државна секретар. Дозволете ми да ве поздравам во ова наша веќе традиционална средба на крајот на секоја година, на која споделуваме и се подсетуваме што сме направиле во годината што изминува, што ни останува како приоритетна цел во годината која што следи, дали сме на добар пат во остварување на заложбите, дали сме ги исполниле очекувањата и со кои цели ќе влеземе во новата 2024 година. На самиот почеток морам посебно да ви се заблагодарам за вашата професионалност во известувањето и во борбата со дезинформациите и лажните вести, на кои сите бевме сведоци годинава, а доби посебна динамика последните месеци, имајќи го предвид политичкиот момент како повид за искривување на вистината во дневно-политички цели. Партнерството со вас и со сите професионални медиумски асоциации останува високо на приоритетите на Министерството за внатрешни работи, имајќи предвид дека изминативе 6 години останавме посветени на создавање отворена, транспарентна институција пред граѓаните, преку активна соработка со медиумите и граѓанските организации. Така активната транспарентност на МВР од простични 59,5% во 2016 година, денеска во 2023 година изнесува високи 89,8%, додека индексот на отвореност изнесува 78,9%. Со околу 5500 споделени соопштенија со јавноста, со над 60 интервјуа плюс изјави, можам слободно да кажам дека имавме година на плодна меѓусебна соработка. Денеска ќе се осврнам на неколку битни сегменти во секојдневното работење, по кои ќе ја паметам 2023 година. Имајќи ги предвид регионалната и глобалната нестабилност, по агресијата на Русија врз Украина, случувањата на северот на Косово, како и воените операции во Газа, одново се подсетивме на круцијалното значење на соработката, размената на информации и неопходноста од заеднички одлуки за заедничко добро. А откако минатата година земјава ги почна пристапните преговори со Европската Унија, нашиот приоритетен интерес за приклучување во европските структури налагаше и поголем број на активности за уште поголема видливост на државата на меѓународната сцена, како и добри напредни односи со другите држави. Нашата целосна посветеност кон зајакнувањето на регионалната и глобалната безбедност ја покажавме со доверената организација на два големи настани од висок ранг. Првиот, јубилејната 50-та Европска регионална конференција на Интерпол, чии домаќини бевме, а се совпадна со уште еден убав јубилеј, 30 годишнината од членувањето на нашата држава во ова глобално политичко семејство. Со вториот настан, 30-тиот министерски самит на ОПСЕ, ја оправдавме довербата пред светот дека ние, како држава и како институции, умееме да покажеме гостопринство и капацитет за организација на настан од висок степен, со над 70 официјални делегации и над 1000 учесници, што бараше и сериозна посветеност во неговото обезбедување, зачувување на јавниот ред и мир, посебно во Скопје, и секако нормално функционирање на државата. Но ја покажавме и нашата целосна посветеност да бидеме активен учесник во градењето на посилни меѓународни односи со цел зајакнување на регионалната и глобалната безбедност. Секако не можам да не го споменам и Министерскиот форум за правда и внатрешни работи во рамки на шпанското претседателство на Советот на Европската Унија, на кој учествуваа надлежни министри и еврокомесари, како и директори на европски агенции, од кои исто така произлегоа иницијативи за подлабочување на соработката меѓу земјите. Секако во однос на зајакнување на заедничката соработка,
посебно во делот на спречување на илегалната миграција и прекограничниот криминал, за одбележување и отпочнувањето на заедничката операција со Фронтекс на јужната граница, како продолжение на лани подпишаниот договор, како прв официјален договор помеѓу нашата држава и Европската Унија на македонски јазик. Токму напредокот во управувањето со миграцијските токови беше нотиран и во извештајот за напредокот на Европската комисија во делот на поглавието 24 Правда, слобода и безбедност, чиј носител е Министерството за внатрешни работи, како и усогласувањето на правната рамка за миграција со стандардите на Европската Унија. На моје задоволство, во него е забележан и напредок во борбата против тероризмот и насилниот екстремизам. Потоа континуитет во добрата оперативна соработка во борбата против организираниот криминал со земјите членки на Европската Унија, соседните земји кои не се членки на Европската Унија, Европол и Европравда, како и позитивен тренд во спречувањето на трговијата со дрога. Покрај меѓународната активност, Министерството за внатрешни работи ги надмина ланските достигнувања во работењето на полето на безбедноста, кои, да подсетам, беа најдобрите во последните 30 години. Статистиката говори за континуитетот во намалувачките трендови на криминалните области. Поточно, годинешниот просек говори за намалување на вкупниот криминалитет за 8% наспроти ланските 6%. Со постигната ефикасност на полицијата од околу 60%. При тоа зголемување бележат откриените кривични дела од организиран криминал, кријумчарење на мигранти, заплената на оружје, а зголемена е ефикасноста и во борбата против недозволената трговија со дрога. Генерално намалување имаме кај имотните деликти, особено тешките кражби и разбојништвата, како и прекршоците од јавен ред и мир. Одлични резултати постигнавме и во спречувањето на организираниот криминал и шверцот со наркотици. Сузбиени се вкупно 13 организирани криминални групи, во кои членувале над 100 лица за недозволена трговија со дрога, оружје, кримчарење на мигранти, културно наследство, но и злоупотреба на службената положба и перење пари, а во делот на спречување на корупцијата откривме околу 120 кривични дела, тешки 350 милиони денари. Ова се само мал дел статистички податоци, поврзани со зголемената ефикасност на полицијата, за кои сум уверен дека се резултат на направените амбициозни и сериозни реформи, како на оперативно, така и на стратешко рамниште. Со прецизирање на одредбите од Законот за внатрешни работи, по воведувањето на тестот за интегритет за сите нови вработувања во МВР, се воведе и обврската за пријавување на имоти и интереси за вработените, како и ревидирање на дисциплинските процедури со цел зајакнување на можностите на земјата за борба против корупцијата, особено во однос на интегритетот и одговорноста на вработените во институциите. Со реформските процеси на оперативно рамниште, 2023 година ја завршуваме со завидна бројка од 80 комплетно реконструирани енергетски ефикасни објекти, со инвестирани 17 милиони евра. Но отпочнат е реконструкцијски запад на управните служби во МТВ, како и основните подготовки за отпочнување на активности во Центарот за обука во Идризово. Покрај реконструкциите, годинава можеме да се пофалиме и со два нови објекти, повеќе функционалниот ИКТ центар во Прилеп, а тоа се најсовремената форензичка лабораторија на Балканот, во рамки на одделот за форензички испитувања и новата полициска станица Аеродром, чија изградба од темел ја отпочнав. По издвоените 13 милиони евра, со кои во изминативе години се набавија униформи, чевли и опрема за сите организациони единици во МВР, се обезбедија дрегери и радари со уреди за ноќно снимање. Се набавија интервентни, транспортни возила за справување со нарушен јавен ред и мир, но и пловни објекти. Се изврши и комплетна модернизација на хеликоптерската единица. Меѓу другото и со ведро и систем за гасење на пожари, кои само годинава остварија 33 летови со налет од 98 часа и isfрлени 936 тони вода за гасење на пожари, продолживме со инвестициите. Од неодамна, со обезбедена и монтирана медицинска опрема на еден од воздухопловите.
Оделот за воздухопловни единици може да врши транспорт на пациенти по воздушен пат, исклучиво во интерес на граѓаните, со што продолжуваме повторно да испишуваме историја. Воедно набавивме нови 20 интервентни комбиња за потребите на сите сектори за внатрешни работи, кои се опремени со најнова, високо софистицирана опрема. И годинава продолживме со континуирано унапредување на социјалниот статус на вработените во МВР. Поминато годишното зголемување на платите за 5%. Годинава платите ги зголемивме во два наврати, и тоа прво линеарно, во бруто износ од 3086 денари, а потоа за уште 10% согласно новиот општ колективен договор. Овој месец беше исплатен и надоместокот за годишен одмор за 2023 година на сите вработени во МВР. Значи, во овие 6 години на полициски службеници и вработените во МВР им се зголемија платите за 35%. Преку 5 покачување на плата за сите, но и 4 дополнителни покачувања за одредени категории работници и работни места, како и 6 редовно исплатени бонус плати со една единствена цел – создавање задоволна и мотивирана полиција која гарантира безбедноста на граѓаните. Впрочем, дека полицијата е мотивирана и посветено да работи за зголемување на безбедноста на граѓаните, го покажаа и двата проекти кои ги реализиравме во текот на 2023 година како активност во рамки на концептот МВР за граѓаните. Тоа се полицијата и заедницата и отворен кабинет. Целта беше преку непосредни средби со граѓаните, на терен да се слушнат нивните идеи и предлози за подобрување на безбедноста во заедницата во која што живеат, со што покажавме дека го вреднуваме мислењето на секој еден граѓанин и дека секој еден граѓанин е важен за нас. Се покажа како добра практика, кога партнерството меѓу полицијата и граѓаните ќе се насочи на микрониво, бидејќи граѓаните најдобро ги знаат предизвиците со кои се соочуваат во својата заедница. Затоа на мое големо задоволство зборуваме за висока доверба кон полицијата од над 50%, што е уште еден показател дека МВР е целосно реформирана демократска институција која работи во полза на сите граѓани. Ќе искористам оваа пригода да ве информирам и за уште еден новитет. Имено денеска со претседателот на репрезентативниот македонски полициски синдикат го потпишавме изменетиот и дополнет колективен договор на МВР со кој извршивме усогласување со новиот општ колективен договор за јавниот сектор на задоволство на вработените, кој, како што споменав, од годинава веќе добија регрес за годишен одмор за 2023. Ке потсетам дека МВР уште во 2021 имаше сенс и за прв пат во еден колективен договор во државата употреби родов речник и терминологија, а покрај многуте одредби, кои значеа унапредување на правата на вработените и исправање на неправди на претходните колективни договори, благодарение на одличниот диалог што го имаме со македонскиот полициски синдикат, предвидовме и нова одредба за воведување на еднократен паричен надомест во висина од 100 евра во денарска противредност на работничка мајка за секое новородено дете. Дека родовата сензитивност не само што е енигма за некои други синдикати, туку некои од нив се и против мерките за подршка на нивните колешки во остварување на улогата на мајки. Најдобро говори податокот што токму против оваа одредба представка поднесе помошникот генерален секретар на независниот синдикат на полицијата, поаѓајќи од строго лични побуди да оствари за себе паричен надоместок, иако не го исполнува условот токму од тој член 201 од колективниот договор, односно не е работничка мајка, што е условот за надомест туку работник татко, додека мајката не е работник во МВР. По оваа представка експресно даде мислење Комисијата за спречување и заштита од дискриминација и препорача МВР да иницира измена на овој член од колективниот договор, пошто работна група од Министерството ја разгледа препораката и ми предложи укинување на одредбите од член 201, односно негово бришење. Јас тој предлог категорично го отфрлив, затоа што мојот став е, додека јас раководам со МВР, нема шанса никој да укине ниту едно право кое што е стекнато до сега. Во овој контекст, неодамна реагирав и на една ноторна невистина, која што се пласираше во јавноста. Повторно од поединци од одредени полициски синдикати, дека наводно ќе се укине бенефицираниот работен стаж за вработените во полициски службеници и дека ќе се укине поволноста за пензионирање да се користат 10 најповолни години
и дека ќе се укинат 5 отпремини за полициски службеници. И тогаш реков, и сега ќе повторам, право со кое работникот се изборил и го добил преку репрезентативниот синдикат на полицијата, Македонскиот полициски синдикат, нема да биде дозволен по ниту една цена да биде избришано или укинато. За крај, дозволете ми само уште еднаш да им се заблагодарам на сите вработени во институцијата, која што представува безбедност и сигурност за резултатите кои што ги остваруваме, преку спроведувањето на поставените приоритети на целото раководство и на целиот тим. Посебна благодарност сакам да упатам до целиот мој тим кој изминативе 8 години ме следеше во чекор на сите професионални активности кои ги извршува и можам само да кажам дека ми беше чест и задоволство да работам со нив. А вам, почитувани медиумски работници, да ви се заблагодарам за вниманието, поддршката и издржаната критика, бидејќи без партнерството кое го градиме, веќе 7 година со вас немаше да сведочиме на континуитетот во сите овие добри резултати. Посакувам среќни празници на сите.